Сите валидни лични документи на кои стои старото име Република Македонија нема да важат по 12 февруари идната година. Ова се однесува на личните карти, возачките дозволи, пасошите, сообраќајните дозволи и други документи што е превземена обврска со Преспанскиот договор. Со оглед на краткиот период од 6 месеци во кој граѓаните ќе мора да ги променат сите овие документи, прашањето е дали ќе сведочиме на нови гужви, нервози и пропуштање на разни рокови. Кусото време за замена на пасошите и другите лични документи веќе создава долга листа за чекање. Ако се обидете да закажете термин телефонски, резервација ќе добиете за околу 1 месец. Закажувањето преку интернет не успева лесно, па опцијата е да се јавите телефонски. Побрзо термин се добива само по итна постапка, за неколку дена, ама се плаќа 3 пати поскапо. До овој момент, документи со Северна Република Македонија имаат обезбедено околу 50% од граѓаните. Изјави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. За престојниот период од околу 6 месеци, вкупно треба да бидат заменети околу 1 милион документи, па од тука и прашањето дали има опции рокот да биде пролонгиран. Но по ова прашање од министерот за надворешни работи Бујар Османи одговор нема. Освен промената на важечките документи, граѓаните сега за нив ќе плаќаат и повисока цена откако владата во март донесе таква одлука. Пасошите ќе чинат 500 денари повеќе за возрастните граѓани над 27 години. Тие ќе треба да платат 2300 денари за патна исправа. Оваа цена е за целата постапка, вклучително од пресметаните трошоци за таксени марки. Поскапо за 1600 денари ќе чини пасош по итна постапка, односно вкупно 6100 денари. Промената на сите документи за едно 4-члено семејство со двајца возрастни и 2 малолетни деца ќе чини околу 180 евра. Освен пасош, со новите цени треба да додадат по 310 денари за лична карта, 520 денари за една возачка дозвола, 250 за сообраќајна дозвола и 1250 денари за промена на таблички за еден автомобил.